Ајде, дечки, сега можеме да почнеме со лепење сликички. Е, сега треба да пазиме и овие како ги отвараме, зашто нели треба да си ги чуваме овие пакетчињата за да земеме и специјални сликички. А, ти си го потпиша албумот. Што најмногу сакаш да јадеш? Што има сладолед, чоколадо, торта, крофна и мафин. Вие што сакате најмногу да? Јас сладолед. И јас сакам сладолед. Ти крофна? Прво сладолед, па крофна. Добро. Ја беше да? Таа беше од Таа ја има Мила, јас ја немам. Буби и куќичката од чоколада. Што би направиле вие ако најдете волшебен молив? Јас ќе си го земам. А после зашто ќе го искористиш? Правиш вака и што да се исполни? Пример, може да направиш вака и да се појават 1000 чоколади. Или крофни. Или крофни. Дали би се исплашил ако видиш џин? Не. Да. Да, не. Па овие џинови ние што ги знаеме од тука не се страшни, нели? Да, да. Друго. Ама вистински џин. Да. Сега сум до второ пакетче. А, Мила прва ќе го пополни албумот. Та на на оухе, си имам другарче. Која има А, веќе имаш дупликат. Да. Е, па чекај. Биби Боби змејот. Има змеј? Змејот, да, сказната. Страшен ли е тој змеј? Не. Не, добар. Како не? Мене тука ми личи баш страш. Прави ра, ра. Еве го. Е, ето го. Е, па јас имам со змејот. Има и бебе змеј. Да. А Луна која е? Моето куче се вика Луна. Што е Луна? Самовила. Самовила? А зошто плаче? Чудовиштето од Охридското езеро. Да. Има чудовиште во Охридското езеро? Да. Па слатко е. Како се вика? Снежана, Деспина или Дора? Деспина. Не е Снежана. Не. Дали вие сте биле ли во Охрид? Да. И ја видовте Деспина таму? Да. Да. Повеќе. Види? И тоа е со змејот. Тоа е многу голем змеј. Еј, колку е добра таа сликичка. Што би направил доколку сретнеш еднорог? Би се му качил на грб. Ова. И ќе го јаваш, кај ќе одиш? Не, ќе ме шета во Каде? Во Америка. Во Америка ќе те носи. Не, во Франција. А има ли име тој? Алфеј. Алфеј. А овие два? Ова му се браќата. Браќата немаат име? Не знам. Како би ги крстиле вие браќа? Хана и Тео, ајде, Хана и Тео. И ова ми е дупликат. Сакаш да смениме? Нека ја немам никој. А јас па немам дупликат. Ето таман вие двајца. Еве, имам ти, јас имам три дупликати. Ајде, сега да ми кажете, која сликичка ви е вас омилена? И зошто? На мене омилена сликичка ми е ова, бидејќи Биби. На роден ден се? Да, бидејќи Биби слави роден ден и сега одат на роден денот. Аха. И кај ќе слави роден ден Биби? Во волшебната шума. А, тебе која ти е омилена? Мене ми е оваа омилена. Со змејот? Да. И мене таа многу ми се свиѓа. Е, браво. Убаво од мене ги лепиш. Дечки, ова е последна сликичка. Последната? Едва и чекам да залепам. Скроз го пополни цел албум. Да. И ти го пополни? Да. Цел. Јеј. Пред мене го пополнија. Браво. Значи сега можеме да одиме да бараме сликовница со наше име. Да. Ние да бидеме главниот јунак.